Ништо од владините ветувања за решенија за Прилепски аерокомпозит, велат работниците прогласени за технолошки вишок, што повторно со шатори се сместија пред владината зграда. Пред камерата на Алфа посочија дека тука ќе останат се додека не се исполнат нивните барања. Исплата на заостанатите 20 плати придонеси и отпремнини. Имаме, знаете, околу 20 заостанати плати и неплатени придонеси веќе 7 години се сторија. Упорно му кажуваме на актуалните власти дека со секој ден работење фирмата се повеќе влегува во борче. Некој не сака да не свати или некој профитира од таа фирма. Работниците од Аерокомпозит се разочарани и од последната од низата средби со владините представници. Овој пат вице-премиерот Ангјушев посочил дека од странски инвеститор што би вложил 1,5 милиони евра во фирмата, би им се исплатиле само 30% од побарувањето. Овој предлог за нив е неприфатлив. Со самото наше доаѓање се активира тие и вика, а, сега ќе вие завршиме работата. Значи, скоро 2 години така не лажа. И, значи, овој пат решивме да останиме достоинствено и се до решавање на поставените барања не се мрднуваме од тога. Тие ни ветува дека нашле некој инвеститор, меѓутоа сето тоа е продавање на магла. Утре следи и нова средба со премиерот Заев, од кого работниците од Прилепскиот загубар очекуваат конечно да го реши нивниот проблем и со државни пари, наместо од странци, да се исплатат обврските кон нив. Работниците од Аерокомпозит со месеци си ги бараат своите 18 заостанати плати, неисплатените придонеси за 7 години, како и ветината од примнина за 154 работници, бидејќи добар дел од нив доброволно прифатија да заминат како технолошки вишок. Прилепскиот загубар само на вработените им должи околу 5 милиони евра.